Поради снежното невреме, 30 на силово и го западниот регион во Зимјава се без струја, потполно отсечени. Најкритично е во село Ржаново. Утре МВР ке ги евакуира жителите. Но во меѓувреме, Дирекцијата за заштита и спасување во координација со обштините ке ги расчистува непроудните патишта до сите села, каде има завејани жители без струја, лекови и храна. Охрид и Струга вечерва конечно добија струја, но Вевчани, Лабуништа, Октис, Сиборовец и Дебрца се очекува да бидат вклучени во електричната мрежа утре околу 14 часот. Вечерва ќе се стабилизира и состојбата со водата, вети на вечерашното координативно тело во Охрид, министерот Јанакиевски, кој од Скопје до Охрид патуваше 7 часа. Не сум задоволен од активностите на Македонија пат. И вечерва договоривме дополнително сили од повеќе општини да пристигнат машини во Охрид, кои веќе се на пат, и очекуваме со зголемена механизација. Имам ветување од директорот дека во текот на утрешниот ден целосно ќе биде ставен во функција патот од Кичево до Охрид. Инаку до извор е проводно, но има најголем проблем на пресека. Со вонредни напори се очекува патот од пресека до Ботум да биде проводен утре. Токму таму беше најдраматично. Стотина граѓани од вчера попладне до рано утрово беа завејани, кои за среќа успешно беа евакуирани. Состојбата во Охрид е потполно стабилизирана. Сите патишта и во Охрид, и кон населените места, и во сите најоделечени села од општина Охрид се пробиени уште во текот на вчерашниот ден, односно вчерашното попладне. Денес тие само се дотеруваат и се одржуваат во одлична состојба. Денес беа ангажирани буквално сите јавни предпријатија и целата општинска администрација. Охридските и струшките училишта поради невремето имаат скратена настава. На температури под нулата, охригени стружани вевчанци и дебранци минаат тешки студени денови, кои долго ќе ги паметат, без струја. Утре се очекува сите патишта кон Охрид да бидат проумни, за празниците да минат во убава атмосфера.